Почитувани граѓани и представници на медиумите. Криминалната власт изминатите 10 години мислеше само на тоа како да се збогати. Затоа ВМРО-ДПМНЕ не може да реализира целосно нито еден проект. Од овие причини, се уште незавршените проекти ги пуштаат во употреба само за пред камерите и само за пропаганда, платена со милионски суми народни пари. Иако во петокот, наводно, реконструираниот градски пазар беше пуштен во употреба од страна на градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ Илчо Захариев и директорот на јавното предпријатие ИСАР, денес сме сведоци дека вратите на градскиот пазар се уште затворени. Пазарџиите реагираат дека локалната власт си поигрува со нив, доведувајќи ја во прашање нивната екзистенција од причина што се приморани постојано да ги менуваат своите локации, а со тоа ги губат и своите купувачи. Ова уште еднаш го потврдува она што ние постојано го укажуваме, дека власта на Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ не се грижат за интересите на граѓаните и нивните потреби, туку исклучиво за своји лични бизнис интереси. Покрај фактот што градскиот пазар е се уште надвор од употреба, остануваат и неодговорени прашањата околу висината за наем на тезга во градскиот пазар, како и за закупнината на монтажните бараки кои што беа поставени. Залудно криминалната власт се обидува да ги манипулира граѓаните, тие веќе одамна не и веруваат. Криминалците ќе ги чека одговорност за сторениот криминал. По демократските промени, новата влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ќе се грижи за приоритетите на граѓаните, како и за создавање на подобра клима за развој на стопанството. Тоа пред се зависи од изградбата на капитални објекти со кои што би се решиле горливите прашања на Штипјани и на градот Штип.